Ако може да добиете одговор. Само уште една, да речам, моја лична препорака, кога читам „Системот е крив“. Системот го сочинуваме секој еден од нас. Она што се случува меѓу врсниците не задира сите нас. Како родител на три деца, буквално со сите три генерации споделуваме малтене слични, некаде понасилни, некаде помалку насилни, ама насилни. И тоа мислам дека влече корени, можеби, од преддинамичниот наш живот, живеејќи во материјален свет, каде што се бориш за сѐ повеќе да имаш, запоставувајќи го, за жал, семејството, не посветувајќи доволно време со децата од страна на родителите, меѓу кои се ставам и јас, иако наоѓам време, но недоволно сметам, за да споделиме во текот на денот што тоа дете преживеало, дали во училиште или вакво или на улица, бидејќи се соочувам, да речам, најмалиот син ми е 11 години, таков некој период проаѓам. Дефинитивно ќе се информирам за ова, ќе реагирам, а за сѐ друго мораме да сме одговорни секој еден пред самите нас, пред нашето семејство, пред нашето општество. Ви благодарам, да сте ми живи и здрави. Ако нема други прашања, можам да се заблагодарам уште еднаш за поканата. Секогаш вако имам добра волја да излезам во пресрет и нормално да учествувам што можеме да допринесеме, барем додека сме на овие позиции, што можеме да допринесеме. Имајте успешен панел и ќе ме извините што морам да го напуштам настанот, затоа што веќе 15 минути каснам на другиот настан. Благодарам, успешен ден имајте.